СДСМ и коалицијата со доаѓањето на власт дојде да го слуша гласот на народот. Тоа и се случува, до сега докажавме. Тоа ќе биде и понатаму. Граѓаните кажаа не сакаат рудници, сакаат чиста еколошка средина и тоа така ќе биде. На 15 јули, кога ќе ја добиеме повторно довербата од граѓаните, тоа ќе остане наша опција. Затоа што сметаме дека земјата може да се развива и на сосема други начини, не само со градење на рудници. Ние сакаме еколошка земја, земјоделска, рурална земја, која ќе го развива на еден модерен начин земјоделието, но и сакаме да го презентираме нашето село, нашата традиционална култура на светот и тоа можеме да го направиме, тоа може да ни донесе профит. Тоа се нашите проекти. Од другата страна, имате сосема друга понуда. Можевте да слушнете овие денови дека тие планираат веднаш, ако дојдат на власт, што нема да се случи, дека ќе ги стартираат рудниците. Затоа сметаме дека граѓаните, како што изгласаа на референдуми дека не сакаат рудници, така и ќе ни ја дадат довербата за нивната желба да ја реализираме.